Ви известуваме дека на ден 14. 2016 година за денот на влюбените се организира лудена заборавна забава во градот Кичево. Вас ке ве забава музиката од Прилеп Оркестар Прилепски Таленти. Забавата ке се одржи во кафе Бар Нелсон, влез за само 150 денари. Почеток во 19 часот, резервација 075-501-732, организатор DJ Крал. Ве очекуваме. Денот за влюбените 14.2.2016 година.